Добар ден, најпрво да ја поздравам вашиот проект и вашиот план за едуцирање пред се на луѓето, на земјоделците во нашата општина Могила, бидејќи овој отпад од пестициди кај нас во Могила е решен со тоа што го фрламе во истите канти за отпад, од кои го одземаат комуналното претпријатие во Могила. Доколку би имале можност да се селектира, би го селектирале отпадот, не само тој од пестициди, би го селектирале и целиот отпад, но моментално вака е решена состојбата и така функционира. Комуналното претпријатие во Могила функционира околу 16 години и многу е подобрена состојбата на полските патишта, исто и во полето, на нивите. Моментално низ, посебно нивите во Могила, не може да се види ѓубре, не може да се види било каков отпад. Средени се и полските патишта, но, како што кажав, можност за селекција на отпад сѐ уште во Могила немаме и сѐ уште отпадот е решен преку комуналното претпријатие во Могила. Уште еднаш да ви се заблагодарам за овој проект и оваа акција која вие се трудите да ја одржите во Могила и се надевам дека во скоро време ќе имаме решение за овој проблем, бидејќи Могила станува од рурална во урбана општина и се надевам дека овој проблем во скоро време ќе биде решен. Името и презимето само? Зоран Гулевски од село Могила.